Во светот на цртаните филмови си живеја глувчето Џери, која си играше брканица со лакомото маче Том, се додека волшебничките не ја употребија својата магија и му подарија волшебен часовник на Бен. Сега тој ги има моките на 10 супер-херои, а ако картата биде фрлена, Бакуган битката може да започне. Кој ќе го надупри? Сунгерот Боб е победник. Добро е што тротуарот не го облажи падот. А ние, дечиња, ви раскажуваме секое утро нова приказна со цртаните филмови од понеделник до петок на А1.